Токму во екот на сеидбата на оризот во Кочанско, наводнителната сезона се одвива со потешкотии поради огромните количини отпад што е исфрлен во каналите од хидросистемот Брегалница. За само десетина дена, вработените во водостопанската подружница Брегалница од Кочани, од десниот магистрален канал, како и од помошните наводнителни канали, извадиле околу 35 метри кубни отпадоци, што жителите на околните населени места ги исфрлиле во водата. Речните текови, односно канали за наводнување, се толку преплавени со ѓубре што повеќе време трошиме околу нивното чистење, отколку да си ја обавуваме главната дејност, односно да вршиме наводнување. Нема село на кое не е критично. Моментално се наоѓаме тука во Прибачево, каде што гледаме дека има отпад од секакви врсти. Значи, има пластика, гледаме, еве, тука и органи, черги од дома, кој како кроил лозјето фрлил во канало. Имаме памперси, значи нема, буквално нема што нема. Освен кај Прибачево, вработените во водостопанската подружница регистрирале уште десетина локации во близина на Грдовци, Оризари, Подлок и Мојанци, каде состојбата е најкритична. Чистењето на отпадот оди тешко, бидејќи претпријатието не располага со вишок вработени кои ќе се ангажираат за тоа. Сведоци сте самите дека таму дека има решетки, дека има запушување, дека е дојдено до излевање на каналите и ни праве проблеми на површини кои не се оризни, посејани со други култури. Токму отежнатиот проток на водата ги преполнува каналите и се заканува да ги поплави околните земјоделски површини. Тоа може да предизвика дополнителна штета, за која одговорноста на крајот повторно ќе падне на водостопанското претпријатие. Од водостопанство Брегалница апелираат до местното население да не ги загадува каналите за наводнување, а од комуналните редари се бара поголема контрола и преземање законски мерки за санкционирање на прекршителите.